Скопје ќе биде центарот на првата регионална организација Балкански воени медицински сили, кои ќе имаат за задача брзи интервенции и навремено организирање на ресурси за справување со широк спектар на кризни ситуации и природни катастрофи. Денес во касарната Илинден свечено беше отворен медицинскиот наменски центар со кој ќе раководи командантот Српската војска до 2019 година, а чија команда потоа ќе биде превземена од Македонија и Словенија. Членки нова организација се Македонија, Словенија, Црна Гора, Босна и Херцеговина, Албанија и Србија со целосна поддршка од Кралството Норвешка и Соединетите Американски држави. Министерот за одбрана Зоран Јолевски рече дека овој проект е во духот на концептот паметна одбрана на НАТО, а ќе ги подобри медицинските капацитети за работа во регионална мултинационална средина. Овој проект е во духот на концептот паметна одбрана на НАТО алијансата, ќе ги подобри и оспособи националните медицински капацитети за работа во регионална мултинационална средина. Ги засилуваме капацитетите за поддршка на граѓаните на нашите земји, што е од исклучително значење. Српскиот министер за одбрана Зоран Ѓоргиевиќ како представник на земјата која прва ја презеде командата на вкупно 86 припадници на Балканските воено-медицински сили, нагласи дека сите држави се соочуваат со исти или слични предизвици, кои повикуваат на заеднички одговор за нивно решавање и ја нагласуваат потребата за заеднички настав со цел одржување на меѓународната безбедност. Министрите на останатите земји членки на организацијата ја поздравија иницијативата на Македонија за оформување на една ваква организација од која ќе има бенефит целиот Балкан. Република Србија и покрај својот ангажман во мултинационални операции ги определи своите капацитети за овие балкански воени медицински сили во прва ротација која ќе трае до крајот на 2019 година. Сведоци сме одредених природни катастрофа кои Сведоци сме на одредени природни катастрофи кои често го погодуваат овој регион и мислам дека оној кој дојде на ова идеја за организирање на овие медицински сили, навистина погодил. Тоа е она што ни треба. Представниците од Норвешка и САД упатија искрени честитки до шесте земји членки и потенцираат дека ова не е обична воена единица, туку уникатна мултинационална единица според НАТО стандардите и е конкретен пример за регионална соработка.